θέλω να πάρεις βομάι σε αισθητιός. Γεια σου, σε αισθητιός μας, κάποιος σε βέβαιτο. Σουν πήλ στο στουδέντιτε, ή σουν πήλ τώρα στο σχολείο, στουδέντ, να σορβώνε, ή σουν πήλ πατσέντα ρωτνά, να το ρεβολουционέρνο βρίεν. Тоа беше ето е така една револуција, една експлозија на младоста која беше незадоволна со состојбите кои постојат во тогашната Франција, во тогашната Европа, во образованието и секаде наоколу. И тој бунт на студентите, ке се рече, па што, не освоја власт, не направија никакви, не успеа да направат никакви значајни реформи. Да, но покажа колку младоста може да биде значајна во една држава, колку таа може да ја менува обществената клима во една земја и колку може да придонесе кон евентуалните промени. Денес веќе или револуциите не успеваат, они само даваат некаков поттик за да се забрза еволуцијата на општеството. Во тој контекст ја оценувате и состојбата. Така? Добро. Сигурно дека тие протести во Скопје стануваат драматични, оваа атмосфера станува мощно тензична, но јас се надевам дека сепак ќе се дојде до некој резултат. Мислам дека наскоро ќе барањата од една страна или и од друга ќе најдат некое заедничко решение и дека општеството македонско ќе тргне кон некакви подобри времења.